Сите спомена, ама мислам дека ќе не исправи Стефан заради тоа што пред овој линк, нели, додека ги правеше Наоми сиртите, па му обидивме со Стефан и го прашав всушност дали е можеби риба во хороскоп, па оттаму рибите се инспирација, да речеме, во некој од неговите дела, и ми откри. Само пренеси му на ненат, да, од кај ти е жената, од тамо си и ти, ама што е во хороскоп жената, тоа ќе ти биде и она што ќе биде инспирација натаму, нели? Добро утро за Стефан Димовски, ви благодарам што не пречекавте вака во вашиот дом, прекрасен амбиент, како да кажам, и сега ова со рибите. Ајде да започнуваме од тамо, пошто провокацијата беше на Цица, таа вели така никако сте ги споила професиите ветерина, па она со рибите и се натаму, ама не е баш така, нели? Добро утро, преце. Сакам да ви се заблагодарам за поканата да учествувам во вашата емисија Утринска на Телма. Ги поздравувам вашите гледачи. И секако добре дојдовте во мојот дом, каде што ќе го направиме ова кратко интервју. Па, секако инспирацијата за еден уметник е многу широка и многу голема, меѓутоа професионалната едукација од доктор по ветеринарна медицина и љубовта кон животните направи да меѓу повеќето теми кои ги третирам и рибите и се присутни во моето творештво. Ама и дека сопругата е риба. Како сопругата е риба во хороскоп, така да си има значење, да. Таа е задоволна од сето тоа што го сликата, така? Па, доколку не е задоволна, нема да бидат сликите на тука во Данци, да. Така, одиме со ред. Навистина интересен спој на две, ама навистина различни професии, сега кога ќе земеш вака, нели, да ги дефинираш поподробно, да речам. Завршивте ветерина, така, или доктор сте по ветеринарна медицина, но во исто време и уметник. Татко Вичауш е, нели, познат уметник во Македонија, не треба многу да се зборови да се објаснува кој е човекот. Но дали може би, ве прашав и пред малку, нели, ми го кажавте одговорот не ви и за гледачите, дали може би беше тоа некаде детската, она, не знам, лудост што се граничи со тоа, дали ќе бидам подобар од него, иако е тој скулптор, нели, но имаше такво нешто да се запишете на ветерина или не? Немаше врска, имаше врска само со љубовта кон животните. Не, значи студиите на ветерина беа исклучиво од љубов кон животните и од мислам уште како мал бев постојано опкружен со животни, кучиња, мачиња, гуштери, риби, значи сите гуштери, Стефан. Све сум чувал. Така да љубовта кон животните беше пресудна да се запишам на факултетот за ветеринарна медицина. Генетиката и талентот си го направи своето и едноставно не прекинав да цртам, само продолжив и го усовршував тоа, напредував и континуирано сум присутен на македонската уметничка сцена, како и во странство. Така, да. Кога сме кај странство, каде се има слики на Стефан Димовски? Па, порано пратев каде све ги праќам, меѓутоа веќе мислам дека можам да кажам буквално на секој континент имам дело и во многу држави од Америка, Јапонија, не знам, Африка, сегде буквално сум присутен со моите слики. Дали се тоа индивидуални купци кои што купили или помали колекции, така да буквално сегде може да се најде моја дело. И сега, нели, стандардно прашање на новинарите кога се работи за сликаре, инспирација. Нели, ако немаш инспирација, не би биле сите овие дела и оние кои што се продадени сили од свет. Но, еве да ги споиме двете професии, да ни кажете како изгледа еден ваш ден. Значи, вие како, нели, доктор по ветеринарна медицина, не одлучивте да бидете, да отворите, нели, ветеринарен центар никаков свој, туку работите нешто што има врска со некакви лекови, така, за животни. Значи, тоа ви е професијата главна, или не знам која е главна, а која е споредна, ако има главна и споредна, но мабетот ми е со две деца малолетни, така, супруга, риба, која што веројатно има свои потреби, така. Како се наоѓа време да се симнате во своето ателје и да најдете инспирацијата да ја пресликате, како да кажам, на платното? Па, мојот начин на цртање е многу експресивен и емотивен. Значи, јас никогаш не цртам така статично, да речам, да се изразам, полека, него тоа е динамично, со многу бои, со многу вода, експресивно. И таквиот начин на цртање не барам премногу време, меѓутоа сликањето го делам во повеќе фази. Значи,
кога искористувам време буквално да скубнам, да се симнам доле до 3 да нацртам нешто, па уврски со деца, па на работа, па значи денот е премногу динамичен и мислам дека тоа е интересно во затоа што креативноста ја надополнувам со сериозноста на работата која што ми е да речам регистрација на ветеринарни лекови која што бара голема концентрација и прецизност, а ова е нешто сосема друго што ми го надополнува денот и секојдневието. Така. Ако зборуваме за тоа која била првата насликана слика или цртеж, ќе кажете тоа бил вашиот автомобил и личел на автомобилот, така или бил карикатура на автомобилот? Тоа е нешто што се сеќавам од најрано дека сум го нацртал првото возило што сме го имале, тоа буквално беше една карикатура на возилото. Цитроен Диана, да кажам, фургон. И тоа возило го имав нацртано и тоа ми останато во сеќавање како прв цртеж што се сеќавам. Меѓутоа имам и некои други постари што ги сочувал мојот татко, за кои што не се сеќавам дека сум ги направил, меѓутоа се многу многу одамна. Така. И сега кога е кај тоа, нели дали можеби требаше да отиде Стефани во уметничко, па потоа да отиде на факултет? Вие велите се што научив, научив од него и немаше потреба, немаше потреба. Нели вие си знаете дали и како потоа со наобразбата, нели со учењето или доучувањето, што ви кажа прво кога требаше да се слика? Многу од за уметноста научив од мојот татко, самото присуство во ателието од дете и абсорпцијата на неговата работа, на неговиот ангажман во ателието, допринесе да ја засакам уметноста. Така да он конкретно, неговите совети ми се врежани подсвесно и ги применувам секогаш кога цртам. Е сега, дали требаше да се запишам на ликовна академија или... Дали требаше? Мислам дека изборот што го направив е... Вистински, правилен. Може би, ако се запишев на академија, темите ќе беа многу поразлични на моето творештво. Немаше да бидам препознатлив по ова што сега сум. Во моментот кога размислував на високото образование, во моето творештво беше многу присутен акварелот. А имав прилика да научам многу за акварелот од уметници во Франција, така да мислам дека сосема правилен избор направив и патот по кој што се движаме во вистинска насока. Да. Стефан, едно прашање кое што нели веројатно е ви го поставиле, ти го поставиле често е дали делото кога ќе го нацрташ или кога ќе го насликаш нели е оставано на тоа секој од нас сам да си каже како и што гледа во него или веројатно е тука и самиот автор додека е жив да каже што е неговата инспирација, што е потребата да го нацрта или да ни ја раскаже неговата приказна. На кој нијет си, што е подобро, која е подобрата варијанта? Едноставно јас кога сликам не тргнувам од идеја дека морам некаква порака да пренесам. Едноставно мојата емоција ја ослободувам на платното, а потоа секој што го гледа тоа дело, си ја восприма енергијата на секаков начин како што може да ја протолкува и да добие повратна енергија од делото. Така. Како дело од Друштвото на ликовни уметници на Македонија, докаде сме, дали сме на добар пат, дали имаме една генерација на уметници која што може да се носи овака на плеки, сте биле во Франција, нели можете и одблиску да ги видите, можете и одблиску да ги видите, работите како стојат таму нештата. Каде сме со светот? Македонија има премногу добри уметници. Проблемот е што македонската уметност е затворена. Мислам дека треба повеќе да се работи на отварање и ослободување на македонската уметност да биде присутна во повеќе светски и европски центри со изложби, со разни настани кои што ќе ја доближат до светот и до Европа. Затвореноста прави да не доаѓаат информациите од Македонија према до светот, да. А во моментот се случува обратно, ние ги примаме информациите од светот, а ние не праќаме информации да во однос на уметноста. Така да мислам дека повеќе треба да се фокусираме на соработка со сите европски центри во однос на уметноста за да можеме да го пласираме тоа што е навистина квалитет. И сега кога се создава делото, делото е создадено и потоа нешто што секогаш го прашувам, нели, дело е. И сега ти треба цена да му дадеш. Нели, тоа е можеби најтешкиот дел за еден уметник или не? Не, формирањето на
на цената, мислам дека... От што тоа... зависи? Па, знаете како, цената на едно дело е многу дискутабилна. Значи, цените кои што ги формирам во странство се сосема поразлични за тоа што се наменети за друг пазар, цените кои што се за македонската публика, кои што сакам да бидам присутен, се многу пореални со македонскиот стандард, така да не можам да кажам дека едно дело има една цена. Да, една цена. Доколку некој уметник сака да биде присутен кај македонската публика, поготово што мене многу ми значи, морам да ги формирам цените на реалната ситуација во оваа држава. Каде има низ Македонија, сикаде имате пријатели, имате роднини, имате, не знам, пријателства нови, познанства кои што станале по тоа пријателство токму заради продолжба на такви дела, може да зборуваме за тоа? Па секако, мислам, кругот на мојата публика секојдневно се зголемува, така да буквално со луѓето што имаат моје дело, комуницирам, ќе ми се јават, ќе секогаш кога ќе се слушнеме и кога сме во комуникација, баш радосно ми сопштуваат колку нивното дело им значи во нивниот дом, колку им зарачи позитивна енергија, така да секако секое продадено дело или дело во некој дом е некое ново пријателство и нова комуникација. Уште две прашања пред крајот на овој разговор. Прво тоа е, без утринско кафе не се тргнува, така, ниту на работа. Да, го правите секогаш сам или го прави сопругата кога е дома? Како да работите? Па генерално јас сум задолжен за кафето. Кафето ми е слабост и денот буквално не може да почне без едно добро еспресо. Така да мислам све што е од мелење, припремање на кафе, комплетна подготовка. Да, не е само уживањето во кафето, него и самата подготовка на кафето е еден ритуал во кој што уживам. И за крај на Новолинковско вклучување, нини крај на соработката, секако нели ќе ни дојдете и во студио или ќе имаме една покана еве за сите оние кои што можеби се сеќаваат или можеби не слушнале, веројатно се малкумина такви, дека има таткови нешто да ни каже на сите нам никаде на почетокот на март, ама тогаш се договоривме дека ќе бидеме во вашето ателје. Така е, ова нека биде и отворена покана до сите љубители на уметноста. Мојот татко Ангел Димовски Чауш спрема голема изложба која што ќе се случи на 4 март во ликовниот салон во Ману. Така да сите љубители ги покануваме да бидат присутни, а секако и вие ќе направите со него едно убаво муавет да, на тема уметности, 50 години творештво негово. 50 години творештво, што се муабитите со тато кога ќе седнете вака, само творештво, ништо друго? Не, секако има и други теми кои што не поврзуваат, меѓутоа уметноста превладува. Добро, ви благодарам за вашите изложби, само да им кажаме на луѓето, подготвувате нешто, Стефан Вомигов? Во Мигов сум фокусиран повеќе на цртање и припрема на дела, меѓутоа не конкретно на изложба, затоа што сакам малце ситуацијата со короната да стивне, за да може изложбата да наликува како што сакам. Јас со многу народ, со гужва, со музика, со без маски. Да. Ако може во убав амбиент. Така. Ви благодарам за овој искрен разговор. Се надевам на уште многу дела, на уште многу континенти или земји во кои што ќе отпатува делата на Стефан Димовски. Ета како се спојуваат две професии. Тато дома ќе ва научи свез уметност. Вие ќе изберете зашто сте ги сакале животните ветерина, па тамо ќе се пласирате или нели ќе направите се што сакате во тој дел, но ќе оставите и сето она што значи ателје, па еден прекрасен простор овде, да ви даде можност да истрчате долу во ателје, да нацртате нешто, па потоа со Михаил и Мартија, така беше, да бидете тука заедно со сопругата и да уживате во се она што носи животот.